службениот автомобил на Артан Груби не бил конкретна цел на вандалскиот чин. Жената замавнала со камен кон местото каде биле паркирани повеќе владини службени возила, но ја погодила шофершајбната на автомобилот на вице-премиерот Груби. Ова за телевизија 24 го велат од владата по инцидентот кој се случи на паркингот кај парламентот. Автомобилот не е на име на вице-премиерот Груби, туку е во собственост на владата. Нападот беше извршен додека Артан Груби беше на пленарна седница внатре во собранието. Повредени нема, а мотивите се уште не ги знаеме. Приведена е 38-годишна жена. Обезбедувањето успеало веднаш да ја задржи на самото место на настанот откако таа фрлила камен и оштетила службен автомобил на владата. И Министерството за внатрешни работи го потврди инцидентот. Околу 12 часот пред собранието, од страна на ВЈ, било скршено предното ветробранско стакло од патничко моторно возило Пасат, собственост на влада на Македонија. Од страна на полициски службеници, лицето е приведено во полициската станица во центар. Се работи на расчистување на случајот. Мотивите за овој чин засега остануваат непознати, иако приведената веќе дала исказ во полиција кој е документиран и ќе биде дел од истрагата. На потек е обвинителството. Инцидентот се случил на паркингот кај собранието каде среде бел ден жена со иницијали ВЈ го скршила предното стакло на службениот Пасат на вице-премиерот Артан Груби.